Секторот за внатрешни работи Струмица, Надворешна канцеларија за криминалистички работи Радовиш до Основното јавно обвинителство во Радовиш поднесе кривична пријава против ВТ 49 од Скопје и правно лице од Скопје поради постоење на основно сомнение дека пријавената како управител во правното лице сториле кривично дело даночно затајување. Надворешната канцеларија на криминалистички работи од Радовиш по претходни оперативни сознанија е добиена наредба од судија на претходна постапка. Извршиле претрес во просториите на правниот субјект во кои се констатирани основи на сомнение дека пријавената како одговорно лице во правното лице и правно лице постапува спротивно на член 94 од Законот за игри на среќа. Имено, при увидот на компјутерски податоци во апликацијата на УJП биле пронајдени записи со кои се потврдува основноста на сомневањето дека на ден 31.12. минатата година на автоматот маса за игри за среќа рулет, на кој може да учествуваат повеќе учесници во играта на среќа, биле направени 10 трансакции, од кои пет уплати во вкупна висина од 200.000 денари и пет уплати во вкупна висина од 1.320.000. Пријавената со намера да одбегне целосно плаќање на данокот од направениот промет и добивка во висина од 224.000 денари го оштетила буџетот на Република Македонија за 224.000 денари.